15. Добар ден, еве хроника од градот. Драги гледачи, сите знаеме дека со какви потешкотии се среќаваа сите граѓани во Скопје, кога ќе им се идеше по нужда. Секое ќоше, секое грмушка беше на некој начин предизвик за граѓаните, немаше никакви услови за воопшто било какво одење по надвор, така да ако сакаше некој да иде, мораше да влегува внатре, така да самата смисла да изразот за по надвор се изгуби. И можам да ви кажам дека денеска конечно беше отворено, наиме, министерот денеска со тврда столица свечено го пушти во употреба јавното ВЦ што се наоѓа одма тука кај од таа улицата кога ќе одите лево. К15.